Од час во час се зголемува бројот на загинати од поплавата што ја зафати областа Атика во поширокиот регион на Атина. Најмалку 9 лица го загубија животот, уште толку се водат за исчезнати, а околу 10 лица се повредени. Во 9 одвоени случаи грчката противпожарна служба извлече 7 безживотни тела на граѓани кои не успеале да се спасат кога водата навлекла во нивните домови, додека пак 2 тела беа пронајдени во морето. Според сведоштвата на граѓаните за грчките медиуми, водата со голема брзина и јачина носела се пред себе, а достигнала височина и до 1 метро. Спасувачката акција на противпожарната служба е во тек, подобиените над 600 повици за помош, а на терен се со 155 пожарникари и 53 возила. Стариот автопат Атина Коринт беше комплетно поплавен и е затворен за сообраќај, а се заглавени автомобили и камиони. Рано утрово пак од патнички автобус успешно беа спасени 12 лица, а дополнително ќе се одредува материјалната штета што зад себе ја остави поплавата. Грчкиот премиер изрази жалење за големата трагедија и загубените животи и свика итна и вонредна владина седница со надлежните министри. Во погодените населби од невремето прогласена е вонредна состојба, додека пак се бара начин граѓаните кои останаа без кров над глава каде да ја поминат ноќта.